Ово што го работиме ние не се однесува само на жртвите на монтираните политички или мотивирани процеси, туку мислам дека станува збор за една исклучително важна општествена тема. Тоа е владењето на правото и достап до правдата, како и поврзано со тоа гаранциите на човековите права и слободи вградени во нашиот устав и нашите закони. Слушавте од писателот Мажовски колку долго трае ова активност на комитетот и борбата да им се овозможи на жртвите на монтираните процеси фер судење. Никој од тие случаи не бараше ништо повеќе него почитување на уставот и законите кои гарантираат човековите права во постапките пред судовите. Не станува збор само за кривичните постапки, туку и за сите постапки, почнувајќи од граѓанската и другите постапки пред судовите. Да не ги повторуваме нашите оценки за состојбите во судството, кои на жалост се уште не можеме да видиме на повидок некои порадикални исчекори во реформата на правосудниот систем. Од тие причини ние уште минатата година понудивме предлог закон до Советот, поранешниот Совет за реформи или Советот на Прибе, како што беше нарекуван, но таму дојде до жестоки разидувања помеѓу членовите на Советот и некои представници. Тоа не е сега тема на ова пресконференција, но сакам да кажам дека не добивме можност да добиеме закон кој навистина може би ќе беше и преседан во нашата историја на државата и правото, но ценевме и се уште цениме дека тоа беше најдоброто решение, една неправна ситуација која со години траеше да се интервентно стави во рамките на уставот и законите, за да можат луѓето да се ги повратат изгубените права и да го вратиме оно што значи доверба во владењето на правото и можноста за остварувањето на правдата во Република Македонија. На последната конференција што имавме, беше понудена една збирна информација на сите овие активности и предлог заклучоци до владата и за наша среќа владата ги усвои. Имаше разбирање за овој широк општествен проблем, не е само наш. И се онака прифатени како што и де факто ги предложивме ние. Овој голем чекор што го направи владата и морам да им оддавам признание за тоа што не значи ово дека утре сите овие случаи ќе бидат решени, но возможува достап до информации и податоци и списи од надлежните органи на управата од каде и започнале сите постапки. Конкретно се работи за Министерството за внатрешни работи, каде повеќе од 95% од овие случаи се искреирани, монтирани и така натаму сите овие случаи. Што зачудуваше? Иако ние го согласуваме перманентно нашето законодавство со европското законодавство, многу одредби се само декларативни во законите. Конкретно во Законот за внатрешни работи, во членот 5 и во членот 38 има одредба во која го задолжува Министерството на секој обраќање на правно или физичко лице кое е оштетено од постапувањето надвор од законите на властени припадници на Министерството, да му ги направи достапни сите информации, податоци и списи, за да можат да се и користат во судската заштита на нивните права. Но тоа досега не функционирало. Знам дека поединци се обраќаа со преставки, со барања, но досега не беше на ниеден. Одржавме како комитет состаноци со раководството на Министерството за внатрешни работи, укажувајќи им на ова законска обврска на Министерството. Таму и дури и роковите, бидејќи тоа стои во Уставот, се промптни, односно најкасно за 30 дена секој едно барање мора да биде проследено и одговорено до лицето или физичко или правно кој ќе поднесе тоа. Што значи ово? Сите кои се чувствуваат оштетени во овие постапки, а овдека во комитетот буквално се сите, ќе можат од утре, што би се рекло,
да поднесат барање до Министерството за внатрешни работи, до Финансиска полиција, до Управата за јавни приходи, до било кој орган кој учествувал во претходната постапка, бидејќи сите овие дела за кои се судени луѓето неосновано, се дела кои се гонат по службена должност и пријавите се поднесувани од овие органи. Што значи дека нивната улога била исклучителна во креирањето на ваквите монтирани процеси. Ние направивме еден пилот проект, да го наречеме, за еден случај, за да видиме што ќе излезе и како ќе функционира. Верувајте, кој јас целиот работен век скоро го поминав таму, не можев да сватам дека така може да функционира едно Министерство за внатрешни работи целосно надвор од законите. Постапувале ненадлежни лица, постапувале ненадлежни органи, предлози за примерки од ненадлежни овластени службени лица, дури има и фиктивни лица подпишувани со двоен идентитет на одредени предлози за примена на примерки. Криени докази, селектирани докази, неоформен ниеден материјал или уништено све, незаконито прислушување во долг период, надвор од законите и што е најстрашно, сето ово поминувало кај обвинителството во судовите кои одлучувале за примена на ПИМ мерки по барање на Управата за безбедност и контраразузнавање, каде што за делата за која е надлежна исклучиво дозвола за примена на ПИМ мерки дава Врховниот суд. Овде се пишувале во 95 на случаите само двајца суди од Основниот суд. Што сите знаете дека е суштествена повреда на правилата на кривичната постапка. Тоа зачудува затоа што тие обвинители суди знаеле со што располагат, но тоа го игнорирале и продолжувале понатаму да ја терат постапката, а од изјавите на властените раководни работници произлегува дека обвинителството и судството било само екзекутивна група на една неформална група во Министерството за внатрешни работи, конкретно Мијалков, Јанкуловска и Чавков, и двајцата обвинители Марко Зврлевски и Јован Илиевски, морам се и по име да ги спомнам, затоа што мораме да видиме јасни до крај за што станува збор. Во сите случаи не е можно тие да не виделе, но примале наредби според изјавите на раководните работници буквално до ден. Тој човек толку денови притвор, толку месеци, се е извршувано безпоговорно. Да не излезе од притвор до крај на казната, така и бидово. На тој да му се додели толкава казна, да му се досуди. Ние не бараме никаква одлука, но ние бараме можност за фер судење на сите жртви од овие случаи. Ние не прejudicираме никаква одлука. Може би има некаде каде што ќе си остане одлуката. Зборам за поединци, не за сите. Или може би ќе ве преквалификувано, но голем дел е од луѓето кои се невинно судени и невинно трпеле последици, вклучително трпат и денеска последици од работен однос. Ги излежале казните, не ги враќат на работа. Најилустративен пример беше на минатата конференција двајцата од МВР, кои ги предадоа незаконите прислушкуваните материјали, сега се уште не можат да се вратат на работа. Зошто? Затоа што биле осудувани дека постапките не им биле довршени, што е голем греф за едно општество. Па заради тие луѓе дојде и до законот за СЈО, дојде до формирање на СЈО, по тие материјали се водат сега постапките, а луѓето се уште без работа, без екзистенција. Тоа е срам за едно општество. Ние еден изговор од таква природа јас не го прифаќам. А такви има многу меѓу нас кои не само што ги издржале казните, него не можат да се вратат на работното место или на било кое друго место во институциите кај што работеле.